Вчера попладне околу 15 часот обилни врнежи од дожд со силен ветер го зафати најисточниот дел од Македонија. Невремето најизразено беше во Делчевскиот регион, каде на одредени делови врнеше и град, но за среќа краткотрајно, па посериозни штети не се направени. Поплавени беа неколку подруми на куќи, каде интервенираше и противпожарната служба од Делчево, кои со свои моторни пумпи ја испумпуваа водата. Од противпожарната служба исто така информираа и дека интервенирано е во централното градско подрачје, каде силниот ветер сруши неколку гранки од врбите кои што се наоѓаат покрај мостот на Брегалница. Противпожарната служба вчера во тек на невремето што беше, имаше неколку помали интервенции, кои што не беа во поголем размер. Интервениравме во неколку куќи, каде што имаше мало количество на вода, но тоа не беше многу сериозно. Во централното градско подрачје овде имавме некои врби скршени, кои што го попречуваат сообраќајот и ние ги отсековме со моторна пила. Го расчистивме патот таму кај што беа скршени поголеми гранки подебели. Тоа беше во целост интервенција од наша страна, која што не беше во поголеми размери. На регионалниот пат Делчево-Берово, помеѓу селата Стамер и Град, искорнато дрво го попречуваше движењето на патот, но и таму службите на време реагирале, пошто за кратко време сообраќајот се одвиваше во нормални услови.